Добар ден и добро дојдовте во уште една издание на попладневната емисија за животот. Денеска ќе зборуваме за слободата и тоа не за било која, туку за слободата која доаѓа однатре. Всушност ќе најавиме и настан кој што ќе се случува на викендов, значи дводневен или односно конференција која што ќе биде составена од голем број говорници и секако работилници. Меѓутоа, за да оставиме простор да кажа нешто повеќе нашиот денешен гостин, ви ја представувам Елена Антоновска Едизер, професионален коуч и тренер. Добре ни дојде. Добро ве најдов. Ви благодарам. Имаме голема причина за вашето гостување во за животот, а тоа е она кое што како што најавив се случува викендов, односно дводневната конференција со голем број на работилници и предавачи. Но еве за почетокот, слободата доаѓа однатре, како што впрочем и на вашата маечка пишува, може да ја гледачите. Која е целта на оваа конференција? Прво да кажам дека е ова втора конференција која што се одржува од регионален тип, која што се одржува во Скопје. И минатата година го започнавме овој циклус со идеја, така и ќе се надоврзам на целта, со идеја да на луѓето им се представат различни начини, техники, методи, вештини, кои што можат да ги употребат во личниот развој и кои што пак ќе ги доведат до таму да тие се развиваат, унапредуваат, усовршуваат и да просперираат, да речам, и да ги развиваат своите лични вредности, меѓу останатите е и слободата. Името на конференцијата доаѓа од таму што мене лично слободата ми е ултимативна вредност, така? Но верувам исто така и дека на секој човек му е со раѓање дадено право, обврска и одговорност да биде и да се чувствува слободен, не само од надворешен аспект, нели како слободен граѓанин на едно општество, на едно човештво, туку да се чувствува слободен да биде тоа што е на вистина и да може да ја изразува својата слобода на начин на кој што нему му е погоден, така? Кој што му одговара. Така што, за да се дојде до слободата, потребно е работа, труд, време, енергија. Тоа е навистина процес, поготово до интерната слобода. И оваа конференција би требало да им понуди на сите посетители кои што ќе бидат тамо утре и задутре, начини да си го најдат својот пат и да дојдат до својата лична слобода. Така, како што предходно исто така најавив, тоа е дводневна конференција исполнета со многу предавачи и со работилници. Буквално од утро до навечер или до мрак ќе биде одржувањето на овој настан. Па би те запрашала тука за агендата која што ќе се одржат овие два дена. Оваа година почнавме со организација така да рековме ајде, знаеш, оваа година да биде нешто по мал бројот на предавачи, чисто за да им дадеме повеќе простор, но очигледно не успеавме во тоа. Но за наша среќа, можам да кажам, имаме 18 предавачи од 8 земји, од регионот и пошироко. Јас ќе се послужам со технологијава сега за да ја представам агендата. И тоа програмата почнува во 10 часот наутро и официјалниот предавачкиот дел ќе заврши негде околу 18:30-19 часот, по што следува работен дел, значи работилници. Значи од 10 ќе почнеме со предавања, каде што секој предавачки има околу 40 на минути да се представи себе си, методата, техниката која што ја обработува најмногу во неговата работа. И по отварањето, например, ја имаме Вања Бокун Попович од Црна Гора, која што е представник на Heal Your Life и ке има предавање кое што се однесува на енергијата на создавањето. Мелита Дине ни доаѓа од Понеа, од Висбаден, Германија, и таа ке зборува за животот од срцето. Значи, како да се го усогласиме умот, телото и срцето и да делуваме во согласност со него. Ке правиме кратка пауза. Од Србија, од Белград, ни доаѓа потоа Александар Јованович, кој што е мој колега. И работиме една енергетска метода, која што се вика Праник Хилинг. И тој малку повеќе ке ни ја доближи методата, ке ни објасни што таа значи, како се работи со неа. И истиот ке има работилница вечерта. По него, од Нови Сад, ни доаѓа Зоран Зрнич. Зоран Зрнич е мој соработник, односно јас сум нивна соработничка кога одам во Нови Сад и гостувам кај нив, работам со нивните клиенти.
во нивна организација, тој е јога инструктор. Значи, ќе зборува за јогата како начин на живот и начин на живот во ова модерно време. И ќе прави работилница во сабота вечерта, ќе ја представи, ќе го представи поздравот на сонцето на неколку начини, што мислам дека ќе биде многу интересно за оние кои што сакаат да практикуваат јога, кои што се почетници, но и за оние кои што веќе имаат некое искуство во практикувањето може йога. Тоа и таму да се испроба, да, да се види како тоа изгледа. Всушност, работилниците се организирани заради тоа да луѓето, она што ќе го чујат во текот на денот, можат и да го пробаат. Так. И да можат да се одлучат што нив им најмногу им одговара како техника или како метода. И да се сретнат нели поблиску и со предавачите, може би ќе можат некакво лично искуство да добијат од тие контакти. Потоа од Белград ни доаѓа Драгана Милетич од Атрија, Србија. Таа ќе зборува за еден коучинг модел, кој што се вика процес комуникейшн модел, го користат во коучингот, а доаѓа од трансакциона анализа и е многу интересен модел за управување со луѓе. Се базира на еден, како да кажам, модел на зграда, каде што ние имаме во зградата 6 ката, кои што се всушност 6 типови на личности. И ние сите во даден момент имаме одреден распоред на тие 6 типови на личности и ние сега се обидуваме да ги да работиме со луѓето според тој даден модел на коучинг, што е исто така многу интересен модел. Таа ќе прави работилница управување со стрес врз база на ПЦМ моделот на коучинг вечерта. По неа ја имаме Јелена Миланович од Белград, Србија, која што работи една метода која што ние и ланија имавме до душа на конференцијата, но Јелена Миланович не се занимава само со неа, туку се занимава и со многу други нешта. Па гледам дека одбрала да ја искомбинира методата со сите други останати со кои што работи. Се работи за Барс, исто така енергетска метода со која со допири на одредени енергетски точки може да се направат одредени промени на физичко, емоционално и ментално ниво кај човекот. И по неа, што ќе биде многу интересно, имаме еден доктор хирург кој што е еден од редките македонци на ова конференција, се вика Георги Групчев. Георги Групчев, иако е доктор хирург, мислам дека е многу навлезен во алтернативните и комплементарните методи на лекување и има огромно знаење, широко знаење од областа на тоа како на вистина еден човек може потполно да се излекува или да се исцели. И заради тоа го поканивме да биде гостин предавач на оваа конференција, да ги спои старо-новите методи на лекување и да ни објасни како всушност комплементарните или алтернативните методи се поврзани со денешната класична медицина. Сакаме со тоа да им предочиме на публиката и на луѓето генерално дека всушност класичната медицина и комплементарните методи воопшто не се одделени, туку делуваат заедно како најдобра комбинација за потполното исцелување и среќниот живот на една индивидуа, доколку нели за тоа има потреба. По него ќе имаме Снежана Ристич, која ни доаѓа од Словенија и која ќе зборува за одговорноста. Таа е, како да кажам, еден долгогодишен практикувач на разни енергетски, духовни, ментални методи за развој и усовршување. Така што ќе оставиме неа да ја слушнат, она е малку повозрасна жена и веројатно има и долго животно искуство, па незиното животно искуство ќе го спои со темата одговорност и со начините како да ја изразиме нашата лична одговорност. И тоа е предавачкиот дел за сабота. Да, ова се што го кажавме сега е само сабота. Само сабота. Од 10 часот наутро, па до 10 навечер, предпоставам, со се работилниците. Работилниците ќе бидат од 19 до 22, со луѓето што ги спомнав, нели, сега пред малку. Богата програма. И тоа само за еден ден, а тек вториот кој ќе го слушнеме сега. Во недела имаме може би уште поинтересна програма, не знам, не може да се каже. Прв предавач е Марија Брукс, која што доаѓа од Велика Британија, е една многу, една супер бабичка би ја рекла. Значи, таа има повеќе од 70 години, околу
60 и нешто 70. На стари години се пресели во Сплит. И исто така има долго животно искуство и широк дијапазон на методи и техники кои што ги познава. Но една од најинтересните по кои јас ја препознавам е шаманизмот. Значи, и таа ќе зборува за смислата на животот и за трансформација на болката како болката како водич за развој, усовршување и унапредување. Што е она што болката сака да ни каже и како неа да ја трансформираме во нешто позитивно во нашиот живот. Одлична што е многу тема. Интересна да, тема, нели? Да. И е многу актуелна, секако. По неа ни доаѓа Александра Максимович од Белград, која работи интегративна медицина и ќе зборува за емоционална диагноза и балансирање на субтилните тела. Ова е малку покомплексно сега. Може би можела по-детално да го објаснам. Александра Максимович ќе зборува за тоа дека ние не сме создадени само од едно физичко тело или само од ова што го гледаме. Туку сите наши делови содржат или имаат суптилни тела. Значи, нашите емоции, менталниот склоп, мајндсетот, духовната конекција, нели, која што ние си ја имаме со изворот. И таа ќе зборува за тоа како, на кои начини можеме да направиме емоционална диагноза, односно, кои се емоции ги имаме во нашиот систем и како да ги трансформираме и да постигнеме некаков баланс во нашиот систем. Бидејќи емоциите се многу важен дел од нашата личност или од нашето постоење, но многу често се случува да ние не знаеме да ги препознаеме, да не можеме да ги менаџираме, нели, да не можеме да се справиме со нив и да едноставно не можеме да ги трансформираме, надоврзано на предавањето на Марија Брукс, во нешто што за нас ќе биде бенефит, нели, како позитивен аспект од тие емоции. По неа ни доаѓа Кристина Булешич од Пула, Хрватска, и ќе зборува за слободата која што е всушност начин да ја изразиме собствената вистина. Кога зборуваме за собствената вистина, зборуваме за тоа кои сме, што мислиме, како се чувствуваме и што за нас е најадекватно од аспект на делување, нели? Дали тоа значи соочување со самиот себе, да. Си кои сме, што сме? Па впрочем и личниот развој е тоа. Што мислам дека ќе го зборуваме малце подоцна да не им откриваме веднаш се на гледачите. По неа доаѓа Илина Ведран, мојата колешка со која што организираме оваа конференција. Таа е тренер од областта на Heal Your Life програмата на Луиза Хеј. И таа ќе зборува за тоа како да завртите нова страница од својот живот. Ќе го оставам целиот простор на Илина да го представи незиното гледање на нештата за нов живот и за новите страници во него. По неа се надеваме дека Маја Мандич ќе дојде од Белград, бидејќи на вистина беше болна. И ни стигна информација дека може би и нема да може да стигне, но како и да е, најдовме адекватна замена за неа. Таа ќе зборува за системски, за семејни констелации, системски коучинг. Требаше да има и работилница, но мислам дека незиното место ќе го земе Аура Нет од Кргуевац. Да, доколку не успее да стигне. Ќе видиме што ќе се случува со Маја Мандич. По неа ќе стигнат Слагена Димковска и Јагода Ристевска од Холандија, од Македонија, кои ќе зборуваат за нашите приказни. Што значи тоа? Тоа е исто една интересна тема. Вие, кого и да сретнете во животот, значи кој човек и да го сретнете, секој има некоја приказна, нели? Секој поминал некаков пат, некаква сторија, која што го довела до сегашниот момент и го довела до точката да биде таков каков што е. Таа приказна има огромна вредност и важност за секој од нас, доколку приказната ја гледаме само како приказна и ја гледаме како пат, нели? Да се усовршиме и да се развиваме, да се унапредуваме. Но доколку се закачиме за нашата приказна, тогаш нема да имаме простор за развој и ќе останеме во приказната заробени цел живот како жртва на нешто што ете некогаш ни се случило. Па тие малку поблиску ќе ни објаснат нешто повеќе за ова. Ние имаме
Обичај да кажеме дека секој од нас има своја драма во животот. Да. Некаков театар, така? По нив ќе дојде Бранка Ивановиќ од Никшич, Црна Гора, и ќе не упати во тоа како да бидеме наш најдобар пријател, сами со себе. И таа исто така има од областа тренер, од областа на Heal Your Life програмата, ако не се лажам. И на крајот Зоран Витанов, мислам дека исто така еден од ретките македонци на оваа конференција, ќе затвори конференцијата со тоа што ќе ни зборува за тоа што значи да бидеш слободен човек. И тоа ќе биде едно големо затворање на оваа конференција. И да не се заборавам јас. Секако. Јас ќе имам предавање во сабота и ќе зборувам за нешто што досега моите клиенти и моите ученици многу ретко од мене го слушале, а тоа е темата за бизнисите на духовното време, за една нова парадигма која што се отвара од областа на бизнисот, како бизнисите ќе се трансформираат и кои бизниси ќе обстојат. Па ќе чуеме нешто повеќе да, за тоа. Да, многу интересна тема. Да. Сигурно ќе биде интересна и за сите посетители, затоа што ваков осврт на бизнисот немало до сега, нели? Немало, да. Тука ќе најавам една кратка пауза. Може. После богатава агенда која што ја слушнахме, нели? Да? Кратка пауза најавуваме, па се враќаме во студиото со остатокот од денешното гостување, нели, темата. Макс, ефикасен при различни типови болка. А сега, достапен и во форма на гел за локална употреба. Пред употреба, внимателно да се прочете упатството. За индикациите, ризикот од употребата и несаканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или фармацевт. Луѓето велат дека почетокот е тежок. Не, тешко е кога се сомневаш во себе. А почетокот е најлесната работа на светот. 3 секунди. Донесуваш одлука, се опушташ и тргнуваш. 3, 2, 1. Стартувај сега со Нескафе 3 во 1. Ви благодариме за заеднички поминатите 150 години. Вие сте со попладневната емисија за животот. Денеска зборуваме за слободата и тоа не за било која, туку она која што доаѓа однатре. Наш денешен соговорник во денешната емисија е Елена Антоновска Едизер, професионален коуч и тренер. Ја најавивме конференцијата, 2 дена ќе се случува во Скопје, 2 дена исполнети со многу голем број на предавачи и многу голем избор и спектар на теми, кои што мислам дека се е опфатено буквално она што би можело за животот да се зборува. Да. Интересно ќе биде овие 2 дена. Каков е фидбекот, каква е заинтересираноста на граѓаните за посетата еве на ваков тип на конференција, втора нели поред, досега и на ваков тип на работилници? Па, знаеш како, заинтересираноста е голема од аспект на тоа дека опфатени се на вистина широк спектар на теми и работилници, значи го опфаќаат целиот живот и сите негови аспекти. Значи, не знам, имате пари, емоции, енергетски методи, бизнис и т.д. и т.д. Значи, да. И што тоа, како тоа се одразува или во секојдневниот живот? Луѓето, мислам дека почнуваат да разбираат дека личниот развој е основа за се. Бидејќи вие не можете да постигнете успех во кариерата, да имате хармонични односи со другите луѓе, партнерски односи, да имате пари, да не знам, ако не поработите на себе си првенствено. И тоа е пораката која што ние сакаме да им ја пренесеме всушност, да ја пренесеме на пошироката публика.
Значи, се почнува од себе си. Ние малку сме, како да кажам, ставени во едни, на едни шини, на, во, или како коњите, затворени сме во нашата работа, во брзањето, во динамиката, во сето она што ни го наметнува обштеството, животот воопшто. И некако велиме дека немаме време за да си посветиме себе си, баш напротив. За да се ослободиме од динамиката и од тој притисок и од тие шини во кои што сме ставени, мораме да најдеме време за себе, бидејќи од себе си се почнува. Личниот развој е она што може да ве донесе до баланс и хармонија и фактички да ви го направи животот поубав, среќен и исполнет и онаков како што вие сакате да биде. Но доколку не се развиваме, доколку не работиме со себе си, доколку не копаме малку подлабоко во нашето несвесно, не откриеме што е она што фактички не држи во шините, со што ние сме условени, не можеме да знаеме што сакаме, ниту пак да имаме живот каков што би сакале да го имаме, каде што би можеле на вистина да се изразиме, да ги исполниме нашите потенцијали, капацитети и на крајот на криштата да го правиме она за што сме создадени. Значи треба да го спориме темпото кое што сме си го наметнале самите себе си, тој динамичен живот, велиме таков е животот денеска, динамиката е таква, брзото темпо на живење и немаме време дури ни да седнеме сами со себе едно кафе да се испиеме и да се видиме до кај сме, што сме, како сме. Вие советувате токму тоа да го правиме, нели? Да, и треба да го правиме. Бидејќи видете, друштвото... Одвојување на време за себе. Да. Друштвото на самиот себе си е најубавото друштво кое што некогаш ќе може да си го приуштите. Значи, ние сите лично со себе знаеме најдобро што е добро за нас. Но мислиме дека, не знам, не се познаваме, не сме доволно добри, не сме сигурни. Значи, имаме работи на кои што треба да поработиме за да си веруваме и за да ние си станеме собствен репер за тоа што е за нас најдобро. Како да кажам, едно време и јас работев нормална работа. И сите ние што сме во ова, сме работеле нормална условно работа. Значи, со динамика, со трчање, со стрес, со луѓе со кои што не сакаме да бидеме, со авторитети кои што не сакаме да ни се авторитети, моментот на одлука е најважниот. Значи, окей, ајде сега да застана малце, чекај да видам што е ова, зошто мене ова ми се дешава, дали ја сакам да бидам во сите овие ситуации кои што ми создаваат хаос во животот, и да размислам, добро, можам ли јас тука нешто да променам? Секако дека можам, само работата е да одлучам. Сметате дека стравот е можеби кочница за секогаш промената на оно што сум била до денес, па утре што ќе бидам? Знаеш како, јас се сеќавам на времето кога јас почнував да работам нешто, да го работам ова и тоа беше сосема нешто ново. Секој човек прво се плаши од несигурност, од неизвестност, и сака да знае како точно ќе бидат работите и што точно ќе се прави и дали ќе има доволно пари, средства, услови, луѓе, нели, за да се бави со тоа. Знање однапред што би било кога би било. Но кој може тоа? Тоа е невозможно. И многу е, како да кажам, тоа е едно од најтешките лекции на човекот да се ослободи од очекувањата и од желбата да го контролира животот и да контролира се околу себе. Кога ќе се впуштите во то, на тоа патување, е тогаш работите се редат самите, а вие сте само мотивирани да ги наредите, како да кажам, да допринесете кон тоа да се наредат работите. Кога го правите оно што навистина сакате, без оглед дали е тоа работата, луѓето, партнерот, семејството, без оглед, значи не е важно, се однесува на сите аспекти од животот, животот сам се грижи за тоа вие да сте обезбедени, да имате се што ви е потребно, за да го правите тоа и да бидете навистина среќни. И нормално треба нешто да се сработи, нели? Не паѓа се од небото, тоа е лага. Една од големите лаги, нели? Само замисли и се ќе ти се оствари, не, треба нешто да се направи во врска со тоа.
Така. Дали тоа значи дека, пошто викате дека кога сакате нешто, дали тоа значи дека љубовта е всушност центарот на сите тие збиднувања понатака, дека треба нешто, нештото што го посакуваме да го, да го љубиме вистински? Да. За да може понатаму да се исполнуваат работите и редат онака, да, како што велите. Јас сега ќе те прашам, се сеќаваш ли на момент во твојот живот кога навистина си се почувствувала слободна, полетна, исполнета и како да нештото што, во, што го правиш во дадениот момент е се што сакаш во животот? Се сеќаваш на таков момент? Па, иако поретко, меѓутоа се надевам дека има, да. Имаш право? Да. Да? Но тоа може да стане секој невие. Кога ние немаме никаква кочница, значи кога се што чувствуваме, правиме и размислуваме доаѓа од овде, значи од вашето срце, и се останато е само инструмент, алатка за тоа да го постигнете и да го правите, така? Значи вашиот ум, вашето тело, вашите раце, така? Тогаш сите патишта ви се отворени. Зошто? Зошто немате никаква кочница. Значи, тоа чувство што можам да го споредам со една, една полетна заљубеност, но не во љубовен смисол, во смисол на човечка љубов, туку во смисол на една чиста енергија, чиста висока фреквенција, таа полетност и таа љубов ви ги отвара сите патишти и сите врати. Од една проста причина, што ние во тој момент никогаш во секунда не се сомневаме дека нештата можат да бидат. Туку искрено, веруваме, чисто веруваме дека веќе се, значи бидуваат, се креираат самите, се создаваат, а ние само подпомагаме со нештата што ги правиме и со правецот во кој се движиме, да, да се манифестираат, да речеме. Дали тоа значи дека сомнежот е тој кој што не враќа на нас? Да. Значи, стравот предизвикува многу други пропратни реакции. Сомнежот е една од тие реакции. И е многу, како да кажам, зацврстен во човечкиот ум. Знаеш, нас ни е полесно да бидеме и скептици, да се сомневаме, да, ма дај се, неме, значи, нема шанси, па да ги направиме на сите можни негативни сценарија што може да постојат. Како полесно е негативно, много да се смисли? Много е полесно, да. Наспроти позитивното. Да. И многу е полесно да те поведат тие такви емоции со база на страв. Потребно е на вистина да се работа, да се огромна промена, значи да се промени мајндсетот, да разбереме дека тоа се само привремени емоции, да разбереме дека фактички емоциите и ставовите нас ни го креираат животот и дека што е подобро? Fake it to make it, нели сме го спомнувале многу пати, значи може би е подобро понекогаш да глумиме лудило, не? Дека и се да, е во ред, дека се е добро, да, дека се е... Да, чисто да ја држиме таа висока фреквенција, отколку да се закопаме самите себе си во сите тие негативни ментални ставови и емоции кои што знаат да не одведат на вистина до дното. Сега ќе прочитам неколку мисли на познати и влијателни луѓе во светот. Вика, слободата не вреди да ја имаш, доколку не ја вклучува и слободата да се направи грешка. Ганди. Да. Зашто зборува Ганди во ова изрека? Зборува за тоа колку ние луѓето сме крути и нефлексибилни и критични кон себе си и кон другите. Животот не е совршен заради тоа што ние сме совршени или треба да бидеме совршени и заради тоа што се очекува од секого да биде скоцкан, нели, по ПС и никогаш во животот не сгреши. Не. Значи, животот е совршен и ние сме совршени баш заради нашата несовршеност, како да кажам. Така треба да биде. Да, и тоа не прави различни едни од други. Значи, тоа ја прави динамиката и убавината на животот.
Кога ние ќе научиме да се прифатиме себе си со сите наши квалитети и мани, квалитетите да ги унапредуваме, а маните да ги гледаме како поле за развој, кога ќе се прифатиме и ќе разбереме дека не треба да се камшикуваме на секоја грешка и, нели, од тоа да правиме так, драма. Туку поука да извлечеме. Туку поука да извлечеме и да научиме нешто од тоа. И тоа ќе го примениме на другите луѓе, нели? Пошто многу често не слушаме како едни со други се критикуваме. Како можеш вака да направиш, зошто тоа го речеш, што се понашаш така и т.д. и т.д. Што е секој небие, 24-7. Значи, животот станува многу полесен. Верувајте, вие немате од што да се стресирате тогаш. Значи, го имате оној став као добро, окей е. Прифаќањето? Прифаќањето, значи, окей е, са, шо да се прави, тоа е. Прочитав едно време на Фейсбук, најдобар совет што може пријател да ти го даде, шо да правиш, тоа е. Значи, да. Мора да прифатиме. И тоа е прифаќањето, простувањето, благодарноста, тоа се едни од необходностите со кои што ние почнуваме да се развиваме. Сосема на крајот, бидејќи сме на крајот од емисијата, би прочитала уште една мисла на Мендела, на Нелсон Мендела, за да бидеш слободен не значи дека треба да се ослободиш од синџири, туку да живееш на начин на кој ќе ја почитуваш и овозможиш слободата на другите, што ми се поклопува ете со оваа ваша конференција така, и бројни да. Работилници слободата доаѓа однатре. Да. Мене секогаш времето брзо ми поминува во оваа емисија. Слободниот човек е секогаш одговорен човек. Со тоа би ја завршил да ова емисија. Единствено ми останува да ви се заблагодарам за денешното учество во емисијата за животот. Се надам дека имате богата агента, меѓутоа дека имате голем број на луѓе кои што ќе ја посетат и уште многу вакви конференции и работилници да имате. Ти благодарам за просторот што ни го обезбеди во емисијата и се надевам дека ќе се видиме викендов со нашите гледачи. Така. Благодарности до гледачите кои што беа со нас ова попладне и верувам дека делувавме инспиративно и поучно за делбарем од вас, па посетете и вие некоја работилница, ќе видите зашто зборуваме. Пријатно и секој добро.